Изборот на председател на апелациониот суд ке се најде на седница на судски совет на почетокот од септември, дознава ЕДНТВ. Првиот човек на судскиот совет Зоран Караджовски не сакаше да дискутира за случаите кои ги води советот. Во телефонски разговор само кажа дека постапките се во тек. Токму одолговлекувањето на изборот за прв човек на второстепениот суд, според судијката Маргарита Цаца Николовска и прв човек на Институтот за човекови права, го отвора прашањето за довербата на работата и довербата на судскиот совет. Довербата во работата на судскиот совет и така е на многу ниско ниво. Покажуваат скоро сите анкети, скоро сите мониторинзи кои што се правени, укажуваат на несоодветно однесување. И едно од несоодветното однесување е и одолговлечување на овие постапки. Кај граѓаните се создава една слика на неодлучност кај судскиот совет да постапува во извршување на својата функција. Нема потреба од такво одолговлечување. Кој год да се причини, неоценување, немање на податоци, тоа е во крајна линија најмалку несериозност во постапувањето и барање на некакво одобрување за таквото своје однесување. Целата постапка за избор на судија кривичари на шеф на Скопска апелација веќе одамна е завршена. Кој од 11 кандидати ке седне на шефовската фотелја во апелација ќе одлучат мнозинството членови на судскиот совет. Моментално од матичниот суд за ВД председател е назначена судиката Лидија Димчевска, која што воедно е и кандидат за првата позиција во апелација. Амбиции имаат и судиите Кенанзија Мехмет, Ѓорги Радојков и Јованка Никодиновска. Од кривичниот суд се кандидираа судиите Добрила Кацарска, Весна Демишкова, Гордана Спиреска и Огнен Ставров. Меѓу судиите кои што ја меркаат шефовската фотелја на апелација е и судијата од Кавадаречкиот суд Лазар Нанев, кој беше дел од работната група за проверка на АКМИ системите во судовите. Но никој од нив не е контактиран, откако се завршени сите разговори во судскиот совет, иако веќе на дел од нив им се променети судските поени, а ќе бидат рангирани со старите бодови. Во судскиот совет покрај изборот за шеф на Скопска апелација, меѓу актуелните точки кои што треба да стасаат на дневен ред е и разгледувањето на одговорноста на 5 теми на врховни судии, кои со председателот на највисокиот суд Јова Вангеловски со мнозинство гласови го укинаа притворот на бизнисменот Сеат Кочан, обвинет во случајот труст на специјалното јавно обвинителство. За оваа постапка, која е затворена за јавноста, е формирана комисија од 3 членови на судскиот совет, дознава ЕДНТВ. Тие од септември ќе треба да ја донесат одлуката, но дали ќе утврдат одговорност или не, зависи од нив. Покрај шефот на највисокиот суд за разрешување се предложени и врховните судии Рахила Стојковска и Ристо Катавеновски, кои гласаа за ослободување на Кочан, како и двајцата судии кои гласаа против, Джемил Саити и Фај Каслани. Пред речиси 2 месеца шефот на судски совет Караджовски негодуваше што не се вклучени во реформите. Подоцна на средба со министерката за правда Рената Десковска разговара за имплементација на стратегијата за реформи во правосудството. Приоритет во Македонија остануваат реформите во судството, бидејќи тие се еден од условите за добивање на датум за преговори наредната година во јуни. Со стратегијата за реформи предвидени се промени во судскиот совет, кој во многу домашни и меѓународни извештаи доби низа негативни оценки.